Стартот на новата 2016 година на акушерското одделение во Кочанската општа болница донесе прво па машко. На неговото раѓање се чекаше цела недела по почетокот на годината. На свет го донесе Стефанија Ристова од Јакимово, а тоа е трета ваква радост за неа и нејзиниот сопруг, со кого претходно имаат две ќерки. Бебето се родило половина час по полноќ, без никакви проблеми, а породувањето го извршил доктор Фонзи Јуруков. Почна новата година со породување на машко живо дете. Стефанија породи машко дете со тежина 3 кила и 120 грама и 49 сантима долго. Нормално породување, во ред породувањето, бебето е добро, мајката е исто така добро и посакувам сѐ најубаво на мајката и на новороденото, долг, среќен и берекетен живот. Според статистиката што се води во акушерското одделение во Кочанската болница, од година во година продолжува трендот на опаѓање на бројот на породувања. 2013-тата заврши со 390, 2014-тата со 360, а во 2015 година бројот на родени бебиња е уште помал. Околу 300 раѓања имаше минатата година, така да оваа година да се надеваме на повеќе. Инаку ова е трета рожба кај мајката Стефанија, машко дете, првите две се и женски, така да убав почеток на годината. Според лекарскиот тим во Кочанската болница, бебето и мајката по породувањето се во одлична здравствена состојба и деновиве ќе бидат пуштени дома. Родителите сѐ уште не решиле кое име ќе му го дадат на новороденчето, а се надеваат дека ќе добијат поддршка што државата го дава за секое трето дете. Цвеќе и подароци за родилката вообичаено обезбедија Општина Кочани и Општа болница, а фирмата Ледер традиционално подари телевизиски приемник.